Годинава на ски терените на Станиќ во Крушево врие како во кошница. Преку викендите и празниците сместувачките капацитети се исполнети од 80 до 90 проценти. Оваа сезона е една од најуспешните за Крушево. Изобилството на снег, чистиот воздух и прекрасниот амбиент ги привлекуваат туристите од цела Македонија. Крушево сега оваа година добри се условите за скијање. Има снег, има услови, така да добро е. Има придвижување, има и викендите доста гости. Оваа сезона мислам дека беше една од најдобрите сезони и со снег и со гости. За збогатување на туристичката понуда, викендов се организираше и аутдор фестивалот When in Krushevo, Winter is Here, кој вклучувал планинарски тури, посета на знаменитости, летање со параглајдер и дегустирање на крушевската кујна. Целта е промоција на градот Крушево, претставување на убавините на Крушево, претставување на историските знаменитости и нормално крушевската традиција и храна. Учесниците на фестивалот сепак велат дека треба да се поработи на поголема презентација на Крушево и уредување на терените. Треба да се направат, да се патеки, пешачки патеки, планинарски патеки, да се обележат, да се направат видиковци, да се направат места за одмори, рекреација, да се има и рекреативни тури, да има и малку поозбилни. Добро е да се прават вакви случувања, ивенти како овој што е денес, не само во летните, туку и во зимскиот период, за да може што повеќе да се даде на зголемување на интересот за овој дел од Македонија. Лани, за разлика од 2017-та, бројот на туристи бил зголемен за 70 проценти. Во иднина ќе продолжиме да ги привлекуваме туристите со организирање на се повеќе број на настани, како што се културни, спортски и други манифестации. Организирање на се повеќе паркинг простори, се бараше место повеќе како за смештај, така и за паркирање. Голем број настани, како спортски, така и културни, се најавени преку целата година. Со ова Крушево, полека но сигурно, прераснува во туристичка дестинација за четири сезони.